Да, се враќаме во студиото. Апостолски, вие работевте порано активно на коридорот 8, кој сега повторно стана актуелен во овој македонско-бугарски проблем, откако официјална Софија неколку пати ја обвини Северна Македонија дека не ги исполнува своите обврски во однос на коридорот. Значи имаме една старо-нова заборавена приказна која повторно се актуализира, но кажете ми, тие обвинувања за коридорот 8 за железницата, особено за пругата, беа актуелни со децении кај нас, дека се дадени пари, дека пругата не се направила. Можете ли еве накратно да ни кажете нешто за коридорот 8, зашто тој проект никогаш не заживеа? Дали сме навистина ние виновни како што велат бугарите? Далеко од тоа дека сме ние виновни, бугарите небулозно настапива со една таква изјава која што е непримерна, да кажем, затоа што коридорот 8 од 92 година е актуелен. Коридорот 8 од 92 година го иницииравме ние како ја во тоа време бев помошник министер во Министерството за урбанизам, градежништво и оне големиот наслов што беше, и формиравме таму агенција за странски вложувања и развој како еден сектор во тоа. И коридорот 8 во тој период беше прилично актуелен. Пешев, мислам дека министерот Пешев во тој период инициираше една средба во Охрид, каде што беа 5 држави: Италија, Албанија, Македонија, Бугарија и Турска. Од бугарска страна беше министерот, не знам, се не ми текне како се викаше, беше министер, од Турска и Албанија беа државни секретари, а додека амбасадорот на Италија беше присутен на тој состанок. И тука е потпишан првиот фактички протокол за инициирање на коридорот 8. После тоа, фактот дека се потпишани само Пешев во неговиот мандат, додека беше дека не поднесе оставка, потпиша 3 меморандуми со сите пет држави. Добивме задача да го тој коридор некако промовираме и низ светов. На паневропската конференција во Крит, кој што нашата делегација водеше председателот Андов со Љупчо Арсовски од МНР и Јорго Шундовски тогаш како заменик министер, успеава да го вратат коридорот 8 на мапата на коридори во Европа. Се случи една извонредна конференција во Будимпешта, која што беше за развој на транспортот и на коридорите во Европа, поддржана од америчката влада и америчките градежни фирми. На таа конференција ние некако испливавме да бидеме звезди на конференцијата и со сиот оној скромен материјал и технички што го имавме, направивме некои скромни брошури кои што ги поделивме. За среќа наш јаве последниот на панелот, јаве последниот говорник на тој панел каде што го промовиравме коридорот. Бугарите не знаева да го прочитаат тоа што го има напишано, не знаева англиски, дојдова тотално неспремни и нивната концентрација беше према Румунија и мостот, не знам сега, не знам како, не е ни битно како се вика, мостот према Румунија да тој се изгради. Меѓутоа, на таа конференција, поради тоа што ние не бевме се уште признати од Америка, америчкиот заменик министер за транспорт и директор на агенцијата за патишта, мислам дека беше Мортимер Дауни, прифати да се сретне со Шундовски и со мене.
Значи, ние имавме прва билатерална средба меѓу првите билатерална средба со америчката влада на која што го лобиравме коридорот и каде што нас не беше ветено дека ќе дадат 16 милиони долара за тој коридор во опрема и дел ќе биде за физибилити, за студии направен дали да се види неговата... Добро, но можеме ли вака сега, што се случи понатаму после сите тие проекти и студии, зошто никогаш не се интензивира работата на коридорот 8? Од наша страна сега да, зборам. сакам да дојдеме до тоа, затоа и го кажав малце. Да. Што се случи? Па на сите состаноци кај што ги имавме, кај што требаше да се потпише конкретен договор за конкретна реализација и конкретно отпочнување на некој од работите, Бугарија стално го иницираше проблемот кој сега за името и јазикот. Значи уште тогаш? Да, 90-тите години. Тоа одговорно тврдам дека е така. Министрот Шундовски запушти една седница на министри кој што се одржуваше во Бугарија, а ја исто напуштив една седница на подпишување на еден договор кој што TDA, Trade Development Agency, го финансираше околу $700,000 за физибилноста на коридорот, кој што требаше да се изработи. И тоа беше грант. Бугарите после долги и мачни преговарања во петок попладне им текна, пазете, американците нас имаа страна под Република Македонија. Ще зборам 90-тите години, кои се уште немавме признаени и немавме билатерални односи со Америка, ниту дипломатски односи со Америка. Република Македонија немаше страна. И тие тогаш им текна дека сега треба да го подпишеме тој договор на името, со кое име треба да се подпише договорот. Мислам, изреагирав нервозно, изреагирав нормално, напуштив на еден саат, па се вратив повторно и тоа беше петок. Не држа до понеделникот подпишавме договор само на англиски, али они донесоа и верзија на бугарски, на кој што инсистира да се подпише и на бугарски се, освен на англиски. Да. Добро, ќе продолжиме уште за ова. Муслиу, ова со Бугарија очигледно дека ќе биде тешко, ќе биде мачно. Гледаме дека тие идентитетски барања на бугарите провејуваат уште од признавањето на Македонија. Ние признава Македонија, но секогаш инсистира за јазикот, за нацијата има резерви. Океј, знаеме. Мислите ли дека е можно решение доколку они не отстапат од тие позиции? Сега гледаме дека и во одговорот на нашиот акцијски план тие повторно ги имаат тие барања. Ја малце би ги смирил страстите пред изборите, иако тие велат сега дека за ова прашање има консензус, па и кај нас има консензус, имаше консензус за некои прашања. Но некогаш и као општество сте приморани на некои компромиси. Евидентно е дека Борисов беше поспремен на компромиси и похрабро. Ја мислам дека откако ќе завршат изборите во Бугарија, дека некои пореалистични пристапи ќе имат и таму политичарите, и второ, треба и ние као општество да знаеме дека не можеме као општество да преговараме со бугарското општество. И тоа да оди преку медиуми, затоа што таа работа не бива. Ако одеше така, ние со Грција никогаш немаше да подпишеме договор. Да ја заборавиме, грците собра над 1,5 милиони луѓе на почетокот на 90-те години против постоењето на Македонија под ова име воопшто, но и тоа се надмина. Така да, овие ставови мене не ме нешто прават песимистичен дека работите може да се надминат. Мислам дека не оди во прилог ова што се случи во Америка. Второ, да не заборавиме, од раните 90-ти години Бугарија не била членка на Европската унија. Второ, целиот овој дел на Европа е поврзан со Западна Европа преку Централна Европа. Ние така сме поврзани. Мојата организација направи една кампања 2005, 6, 7 за коридорот 8. Пробавме да се споиме со локални власти во Италија, Албанија, Бугарија и Македонија. Но
реално веќе обструкциите почнува и во меѓународните организации. Знаете дека коридорот 10 е север-југ. Имаме една влијателна Грција која е во Европската унија. Ние колку год може да се правиме наивни, но сепак Бугарија и Грција не се исто влијателни во Европската унија. Грција е од постарите членки, што значи има повеќе мрежа, пријатели, капацитет за лобирање. Иначе, коридорот 8 за Бугарија мислам дека сега е побитен од кај нас, но од друга страна мислам дека и нивните обвинувања се некоректни. Ако е за иницијативи за коридорот 8 према источна страна, кај нас се направени чекори, дури некои траси на железничкиот сообраќај одамна се почнати, не се завршени, сепак ние сме сиромашна земја. Но од друга страна немаме ние некое пренебрегање од бугарската страна по коридорот 8 да им бил приоритет. Значи коридор не е само автопат. Коридор се телекомуникации, енергетика, железнички сообраќај, сите тие се делови на коридорот, не се само автопатишната. Така да многу помалце ни треба да се поврземе во коридорот 8, да го сработиме, отколку што и треба на бугарската страна. На западната страна на коридорот 8, Албанија, например, има железничка пруга до граница. Автопатот еве, 6-7 години, не можеме дел од тој автопат да го завршиме. А од друга страна, Маđarска, што знам ја, Австрија, Грчка, се повеќе заинтересирани за коридорот 10 него за коридорот 8. За коридорот 8 реално најголем интерес, американците имаат интерес ради диверсификацијата и на гасоводните и енергетските коридори и можноста за развој на јужниот дел на Италија. Значи, Отранто е 58 километри долг. Имаме ми канали низ светот, подводни, за кои 58 километри не е невозможно. А поврзувањето на овој дел на Европа со јужниот дел на Италија, евентуално со западна Европа, би бил и економски бум и за јужниот дел на Италија, кој во однос на северниот е понеразвиен. Така да ние веќе сме влезени во тие европски шеми на лобирања, интереси и коридорни. Но мислам дека самото подигнување на ова прашање во делот на преговорите со Бугарија и со Македонија не е лошо. Не е лошо и за нас. Затоа што во случај на воспоставување на коридорот 8, ние нема да бидеме апсолутно зависни од Солун, него ќе го имаме Бургас, може да го имаме Драч, така да ќе имаме повеќе опции и за снабдување. Впрочем, тоа беше и идејата во 90-тите години, затоа што ние тогаш бевме, 92 година бевме ние под блокада, да не забораваме, од Грција. И ние пристаништето кој што имавме, Југославија го имаше за слободна зона, не можеме да го користиме. Моравме да наоѓеме алтернативно пристаниште. И тоа беше од тука и тргна целата идеја за тој коридор. Меѓутоа, да се соочиме со фактите, што они направила. Да, тоа сака да прашам конкретно, што ние имате прашање или токму тоа сака да прашам. Па ние што ние направиме, што они направила. Еве, ајде да тргнеме пак ќе тргнеме од 90-те години. Ние со една донација од Северна војна Вестфалија, кој што ја добивме, го проширивме граничниот премиер Девај Бај и направивме еден терминал. Па од парите што се собира од тој терминал се направи вториот терминал доле. Значи, ние тргнавме во еден процес на развивање на тој коридор. Второ, потрошиме доста големи пари за пругата Белјаковци према Крива Паланка, кој што 94 година можда 100 милиона некаде се спомнува, дали е точно или не знам. Не е ни битно, меѓутоа ние тргнавме и почнавме да го работиме тоа. Трето, автопат направивме Скопје-Тетово Гостивар. А сега го работиме, работиме и Кичево и Охрид. Нама источно е почнато да се гради, па има проекти за граничниот премиер Девај Бај, под Крива Паланка премиер Девај Бај. Не дека не е работено. Сега во тој период и го проширивме патот према Крива Паланка. Гасоводот, па ние се поврзавме на коридорот 8 гасоводот, да се разбереме. Ние тој гасовод го донесеме до Скопје.
каде се нивните аргументи за сето тоа што го бара дека ние сме тие кои што не сме заинтересирани за Што направила Бугарија? за коридорот. Што направила Не, во Бугарија? секој случај они помалце направиле за Но коридорот. немаат ништо направено затоа што они 5 километра од граница. Ние договаравме заедничка железничка станица и царински терминал да биде во Крива Паланка. Не дојдоа на состанок да се договориме и да го Али добре е што е дел од како да кажам преговорите. Коридорот 8 нам не е голема придобивка, не е тоа дека Именно. Не само за американците им е затоа што се поврзуваат со Блиски Исток. Коридорот 8 го и може да поврзува со продолжи Блиски да. Сакале ние, затоа што кракот иде према Турција, во тој период, јас се сеќавам во тој период на тие конференции кои што ги посетов и во Америка, на доста конференции го лобиравме коридорот, во тој период имаше и луѓе кои што лобира од Ирак автопатско решение и железничка пруга па се до Европа. А ние бевме на тој баш на тој пат, тоа е тој коридор 8 кој што од Ирак, Сирија, Либан, Јордан, целата во работењето што имавме, донесовме и инвеститор за целата работа на концесија, да го земе целиот коридор од Бургас се до Драч. Ние договаравме и тоа беа компании Бехтел кој што беше број 1. Силенд, една од најголемите компании за тешкиот превоз. И три мали компании кои што беа Вилбур Смит. Вилбур Смит е компанија која што после земјотресот го работела урбанистичкиот план во Скопје. Па беше познато и имаше благонаклонност кон нас. Така да Лазар Фрере е компанија која што е фирма која што беше котираше на берза и работеше на берзата, тоа е инвестициона куќа која што го ја обезбедуваше целата финансија. Нашата инвестиција во Македонија во тој период беше 1,2 милиарда. Во Бугарија беше 1,5 милиарда, мислам, не знам колку беше сега, не се сеќам во Албанија. Меѓутоа најголемиот дел беше она кај нас, затоа што тој тука се губеше, све беше друго блиску до граница беа и од страна на Албанија и од страна на Бугарија. Така да неаргументовани се нивните обвинувања дека ние немаме интерес за тој коридор. Имено, ние имаме огромен интерес за тој коридор. Да. Добро, Муслим, мислите ли ова што го начнавме преска како прашање, дека позади бугарската блокада постојат и други геополитички интереси? Едниот е оној често спомнуван на Русија, која дали тие се анализи дека лобира преку Каракачанов, дека он е близок до Русија и така натаму. Втората теза е дека некои европски сили, најмногу се спомнува Франција, повторно сакаат да го блокираат тој процес на проширување поради своји интереси. Едноставно не сакаат проширување, не е за нас, ништо не сме ние, туку едноставно во моментов не сакаат проширување. Значи ние во ист лонец со Турција не сме. А аспирантите од Балканов кои се за членство во Европска унија се премали за една Франција да мора перфидно вака да импонира своји политики. Франција која сакаше да го допре. Макрон и немаше тука ништо спорно. Ние се прилагодивме и Европската унија се прилагоди на неговата иницијатива и они додуше се пишманија малце, тоа беше јасно зашто тоа не го направија нам, но сепак процесот се развлече. Од друга страна за Русија е можно, реално е можно, затоа што на Русија било кое глатко развивање на политиката и на интеграциите во Балканот и значи трајно бегање од можноста за влијание во овие региони. Путин нема, мислам сепак се работи за сериозна држава, тие имаат влијание во некои централноевропски држави, а не само во Бугарија, но гледаме дека дел од тие централноевропски држави не поддржа на некој начин со ветото на бугарските ставови во однос на рамката за преговарање. Така да Русија не верувам дека Русија многу енергија троши на ова, значи не верувам дека е една од приоритетните работи да ги блокира македонско-бугарските приближувања или
или преговори, но дека има да, и сепак присуството на Русија во Бугарија е поголемо, но по мене најголема придобивка има тие кои од овие тензии придобиваат политички и во Бугарија. И е факт дека дел од нивните политичари стануваат легендарни во Бугарија баш поради реакциите кои ги имаме ние во Македонија кон нив, а не од политичката тежина која имаат во Бугарија. Така да, на првиот дел дека Русија би можела тоа да го прави, да, но сепак да не забравя, Русија има еден посериозен партнер во регионот Србија, отколку Бугарија, каде сериозно влијание има. Тие биле во иста група. Да, и во иста група со децении. Но од друга страна дека Франција има такви тајни, не верувам, затоа што реално нема потреба од тоа. Франција може милион работи да измисли, како што беше ова со новиот модел на водење на предпристапните преговори, отколку перфидно преку Бугарија или други држави, затоа што ова што ни се случува со Бугарија може сериозно да влие врз односите на двата народа. Не е тоа само нашите европски интеграции, него сериозни тензии може да се вратат во односите на двата народа, кои некако почнаа да се поправаат после потпишувањето за договор за добрососедство. И не верувам дека долгорочно на било кој бугарски политичар го има тој луксус да му остане за дамка нарушување на односите помеѓу двата народи. Европските интеграции и односите помеѓу народите се две различни работи. Ние се интегрираме во Европа, не во Бугарија, а односите помеѓу народот тука и во Бугарија треба да се развива и после членството во Европската Вие пред малку унија. ги спомнавте изборите, гледаме дека позицијата на партијата на Каракачанов е на линија на влегување во бугарското собрание и не е, значи, неизвестно е дали ќе влезе. Мислите ли дека некоја идна влада на веројатно Борисов или можеби некој друг без Каракачанов ќе олесни позицијата за преговарање на таа влада? Ја мислам формирањето на владата која евентуално би ја водел Борисов, сигурно треба да го зголиме оптимизмот кај нас, дека може евентуално да се надминат некои моменти и да почнеме со преговарање ние со Европската унија. Значи ова ќе биде малку трпен процес со Бугарија, но не верувам дека ќе си дозволат луксус да не го допрат преговарањето со Европската унија, затоа што тоа може да има реакции и во Македонија. Знаете, може некој Каракачанов се појави и тука, така да тоа не е во придобивка ни на спротивната страна. Сигурно дека ако он не е тој кој одлучува за обстанокот на владата, сигурно дека ќе биде полесно. И ми ако ги анализираме ставовите на Борисов и на Каракачанов, тие не се ни приближно исти. А збориме за предизборие. Второ, кога анкетите покажуваа подобрување на позициите на Борисов и неговите ставови стануваа постабилни и попријателски, но сепак Бугарија, ако е членка на Европската унија, таа не е нордиска држава и таа е балканска држава, и таму политиката како тука се води и повикувам на смирување на страстите овде, затоа што тоа не ни помага. Ние ако се доведеме во ситуација да или не, као народ ќе одлучиме дали да или не. Но во меѓувреме ова им оди во придобивка. Не заборавиме и министерката за надворешни работи и Каракачанов ностоп покрај тие апсурдни ставови кои ги држат, тие ностоп покажуваат и на говорот на омраза, на книгите во кои бугарите се омаловажуваат. Значи, ние треба да бидеме внимателни да не им даваме такви аргументи, како што им дававме на грците 10 години и доведува до безизлезна ситуација. Тоа е целата поента. Добро, Муслио Апостолски, ви благодарам на двајцата за учество во оваа емисија. А на вас, почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието. Останете со програмата на Телевизија 24.